консулатите всъщност са посредници на други държавни институции, от документи, кои ги издава нивното надлежно министерство, се само патниот лист и пасашот. Главна цел на овој потфат е да мора само еднаш граѓанинот да дојде во дипломатското конзуларно представништво, односно само заради подигање на документот или заради процесот на идентификација кој е пропишан со закон. Или пак, за некои други документи, да се дојде на почетокот за идентификација и внесување во базата на податоци и подоцна документот да биде испратен по пошта. Токму во оваа насока ќе се придонесе процесот да биде сведен на само едно доаѓање. Како појаснување и вредно да се напомене е дека издавањето на електронски документ не е поради тоа што државната институција не сака да ви го издаде, туку дека во многу земји во светот не признаваат ваков тип на електронски документ. Со оваа реформа, конзулот во дипломатското конзуларно представништво ќе може исто така да има улога слична на нотар. Пасошите ќе се изработуваат дома во државата и наместо процедурата која предходно траела од 3 до 6 месеци, сега ќе треба да трае од 3 до 4 недели. Така, например, доколку некој живее многу далеко од одредено дипломатско консуларно представништво, нема да има потреба да троши илјадници или илјади долари на авионски карти, со тоа што ќе треба да оди на одредена локација или место, и тоа по неколку пати, туку тоа ќе треба да го направи само еднош, со што ќе заштеди време и пари.